Исто место и време. Фреквенција Емнет и се разбира во 14:30 часот нашето заедничко поплане. Па добре дојдовте. И денес интересни секако рубрики и теми кои што ќе бидат од ваша корист се разбира. Во продолжение, драги мои, ајде малку да се развеселиме и одиме со музика. Станува збор за еден од нашите познати рапери Никола Јакимовски Пикси, и секако тој ни открива и најава за песна, детали од неговиот приватен живот, исто така и текстописец кој што сам ги пишува своите текстови и со многу емоции и љубов кон раперството. Но нешто повеќе да дознаеме во продолжение. Здраво, драги мои, се наоѓам во Свети Николе, во кафечот Феникс, до мене не сум сама, до мене седи еден од нашите познати рапери, Никола Јакимовски Пикси. Здраво, Никола, и пред се ти благодарам што одвои време и што си дел од мојата емисија. Здраво, фала на покана, добре дојдовте во Свети Николе, во секое време. За добро друштво и добар опуштен разговор во секое време. Ти благодарам. Вака, Никола, ајде да позборуваме за почетокот на твојата кариера. Пред се, зошто прикарот Пикси? Па Пикси ми е прекар, ако добро се сеќавам, уште од 7 години, нема никаква врска со фудбалерот Драган Стојковиќ Пикси, многу го поврзуваат со тоа, али нема врска, тоа ми е од 7 години, бевме прво оделение, знам дека некој од другарчињата, знаеш, деца ко деца ќе си делеме прекари и мене ми се падна Пикси. Зашто? Немам појма. Некоја причина, не знам, некоја издржана причина зашто. И така ми остана од времето. Така. И се идентификувам сега со тај прекар уметничко име се. Така. И доколку веќе го спомна и твоето детство, каков беше ти како дете? Какво детство имаш? Немирен, темпераментен. За наставници и професори понекогаш проблематичен, али тоа си го прави темпераментот, тоа е. Така. Добро, сега ќе се надоврзаме дека децата денес се повеќе по социјалните мрежи веќе си го се земаат своето место. Што мислиш, што и недостига на денешните деца? Па и недостига, мислам, дружба. Мислам дека социјалните мрежи колку се корисни, толку се и штетни, заради тоа што социјалната мрежа, да, овозможува на луѓе да бидат полесно у контакт, да комуницираат, или доколку сакаш да рекламираш нешто, тоа е една фина, бесплатна реклама. Али од друга страна, социјалната мрежа си го зема данокот, тоа е посебно помладите генерации. Ајде, ние што сме постари, можеш да правиш разлика и да едноставно да го оставиш телефонот. Не ти треба да идеш да се дружиш, али помладите генерации кои што сега тек се градат и растат, мислам дека влијае кај нив, дека како асоциализираат се, отуѓуваат се, знаеш, онаа интеракција што на секој човек му е потребна, пошто ние сме биолошки суштества, на нас ни треба дружба и интеракција и комуникација со луѓе, али зборам во живо, тет-а-тет, како што викат. И мислам дека, како и секоја работа, социјалните мрежи си се и штетни, и корисни, посебно за помладата генерација. Така. Колку време ти седиш на социјалните мрежи? Па морам... Па неколку часа. Да бидам искрен, ја пуно пати и јас се фаќам у оние моменти, као, што ти е тргни телефон, знаеш, или ко станеш са бајле, имаме навика, несвесна навика. Знаеш, го земаме телефонот. Да, и тоа е малце проблематично, али добро е од друга страна што сме свесни то негде, па правиме баланс. Знаеш, мора да правиме баланс помеѓу виртуелниот живот и реалниот живот. Така. Никола, зошто баш се одлучи за рап професија? Што е она што те навлече кон оваа професија? Па ја не би рекол дека јас сум се одлучил, ја мислам дека тоа некако дојде како... Само по себе? Па само по себе, ама и мислам дека како рапот или хип-хопот како култура, како таа да ме одбра мене, не ја. Значи, првиот допир со звук, со рап, музиката ми беше 2000-та година, ја бев 6 оделение, знам дека од братучет добив касета, тогаш беше со касети, имаше на неа македонски рап, уличен ритам, сав, нешто така. И мислам дека од тој момент, како нешто да се
активира у мене. Не знам што, ја не можам да го опишам тоа зборови, али можам да кажам дека беше како почеток на некоја пасија, на некое чувство, што после постепено со тек на годините се претвори у едно професионално хоби. Значи, ова е убаво професионално хоби, не можам да кажам дека живеам од тоа или сум имал заработки некои енормни од тоа. Не е имало, али е у секој случај било супер начин и хоби за човек у тие млади години па се до ден денес да се испуне времето квалитетно. Така, имаш и твои соработници, а која е твојата најголема поддршка? Па најголема поддршка, па стандард се знае, сега другари, фамилија и слично фамилијата на почеток, па и некои од пријателите, од другари на почеток, пошто и тоа сепак 2000 година е пред 20 години. Многу години. Да, и тогаш рапот како музика не беше толку актуелна у Македонија, се уште беше како стереотип стоеше. И беа малце скептични, секој што право од начинот на облекување, значи пошироко облека, па смакнеш панталони во она. Првин од таму, почнувајќи од таму, па после тоа со тек на време кога дојдеа на ред текстови, музика во она. И нормално, сега родителите дома кога ќе видат дека детето нивно прави нешто што не е типично за мејнстримот или за секојдневието, нормално дека ќе гледат малце со скептицизам, да, на моменти критики и слично, али сега со тек на време, како да кажам, видеа дека нема разбирач. Се навикна и тоа е, да, и после тоа, мислам, со тек на време, таа критика, тој скептицизам се претвори у една безрезервна поддршка. Добро, Никола, што треба да поседува еден рап изведувач? Треба да поседува карактер и став. Да, став и да биде независен. Значи независен у секој смисло. Независен односно текстови, независен односно облека. Значи треба оригиналност, автентичност според мене, за да можеш да понудиш нешто што е твое. Значи не може никој према тебе да посочи со прст да каже еве го ова е како овај, што за жал е случај денес. Некако денес актуелните музички кривци, тоест правци, се произведуваат артисти кои што се така речи како клонирани. Сега барем тоа е мој личен став, лично мислење. Можда и грешен, мора да се сложат со мене, али ја мислам дека тоа фали на денешната музичка сцена. Фали индивидуализам, фали оригиналност кај артистите, чувство у музиката фали. И тоа е тоа. Никола, во врска со текстовите, која докаде постои граница што може да се пишува? Секојаш нели се искажува лично мислење, вистина? Да, па тоа е... Дали некојаш ти се имаш соочено со некоја неправда, например, со она што го истакнуваш? Па у принцип рапот е за тоа и го практикувам и го сакам заради тоа што и за тоа ми е магичен мене, пошто ти нуди една потпуна слобода во однос на изразување, во однос на тематика, па после на слушателот е да види веќе негова одлука или за дали ќе го прима тоа кој што треба или не. Али текст самата кажа, значи у текстот може да содрже и позитивни, и негативни, и радост, и тага, и све, се додека е автентично и оригинално и независно, ја мислам дека е по дефиниција, тоа е како треба да изгледа, да звучи и да изгледа еден рап текст. Ја конкретно моите текстови ги осеќам како еден вид терапија, како еден вид начин или конкретно у моментот додека го пишуваш тексто, како еден вид, како пријател на кој што му се доверуваш. Дали си ти радосен, дали си тажен, за одреден период што си го поминал у животот, па што си научил од тај период, без разлика. Значи, затоа ти викам, рапот ти нуди една потпуна слобода. Дека ги искажуваш своите мисли. Така, значи, што и да поминеш у животот, можеш да го напишеш тоа у текст. Значи, не мора да се базира текстот само на фенси живот, на материализам, на ова, може да се додека е оригинален, може да помине. Зборам
по мои стандарди, мои лични стандарди. А додека сме кај твоите лични стандарди, кажи ми која е она порека кој што сакаш ти да ја пренесеш на твојата публика? Па јас сум во принцип кај мене у текстови превладуваат социјални теми, револуционерни и бунтовни теми. Мислам дека тоа е пораката која што Значи ти не ја сакаш неправдата. уопште неправда од било каков тип, значи социјална неправда помеѓу пријатели и слично. Али мислам дека да, цела таа револуционерна тематика, критика, гола вистина, обидувам се да приложам гола вистина у текстот, пошто мислам дека живееме во едно време во кое што сите се најубави, сите се тапшаме по рамо, една малце ми смета тоа лицемерие, кое што мислам дека треба луѓето меѓу себе да бидат малце поискрени, ем ќе се заштедат на време, ем ќе знаат помеѓу себе на шо се. И тоа се обидувам и верувам дека превладува у текстови дека мене и доколку револуцијата, гневот или критиката или радоста допре до слушателот, мене ми е драго. Мене ми е драго доколку или па исто најубаво чувство за еден артист кога пишуваш текст, најубаво чувство е кога ќе добиеш како кажав впечаток од некој што те слушал, што се препознал у твојот текст. Значи, пак е твоја гордост. Да, па гордост тоа е еден вид знак дека ние сме на крајот на денот сите луѓе, сите од прилика поминуваме низ исти искушенија и предизвици и многу е супер кога рапо како музика, мислам, текстот ќе те спое на некој начин со слушателот или ќе се препознае некој таму и така. Тоа е, мислам, тоа е ја барем лично мене ми е било како еден вид најубав комплимент тоа кога некој ќе се препознае у текстовите и ќе рече како што ја на пример додека сум ја бил млад човек, јас сум растел со одредена музика и со некои албуми. Тие албуми се биле како еден вид идентификација, моја идентификација лична преку таа музика за тоа време. Да, може да биде како вид на терапија кој што ги искажуваш своите емоции. Да, музиката е терапија, кој како е сам ако знае да ја искористи како што треба. Така. Никола, овде може да погледнат и гледачите, ги имаме албумите, имаме еден самостоен албум и најава за нова песна. Може ли да ни откриеш нешто во врска со тоа? Да, добро, првено врска со албумите, значи ова е Овче полста у куќата. Мојот цел албум 2013 декември мислам дека беше издаден. Ово е моје првенче, како што се вика. Убитон, друго CD е компилација наша заедничка од авторизација. Авторизација е нашиот колектив, тоест мојот колектив, кој што другите членови се од Велес. И во е наша компилација која што е издадена 2016 и после тоа лани мислам дека 2019 да и Нешо го издаде својот исто соло албум. И тоа, мислам, тоа е како една, како да кажам, продуктивно минато. Дали да очекуваме нов албум? Нов албум не можам да кажам, пошто албум е сериозен проект кој што си бара внимание и нерви, али како што спомна и ти, пред месец дена Овче полста у куќата која што е водечка песна, исто и спот може да ја видат гледачите на YouTube, која што е водечка песна на албумот, така се вика и албумот, направивме со Street Tail, кој што е локален бенд од тука, преку дружба, баш спонтано и непланирано. Крајот излезе одлично. Крајот излезе супер како акустична верзија на Овче полста у куќата на таа песна и пред месец дена, мислам дека месец дена, успеавме да снимаме видео, што испадна све супер како што треба, заедно со Аристон продукција. Поздрав и благодарност до Дуле Јанев, Никола Ристевски и Александар Гелевски, кои што си ја завршија работата баш онака како што треба. Значи, видеото е готово за кон крајот на следната недела или почетокот на понаредна недела.
ќе го промовираме онлайн, за жал онлайн, требаше да доживее промоција преку евент, да, во локал, али заради актуелната ситуација со COVID-19, принудени сме да биде сето тоа на онлайн. Па ќе бидете благовремено известени за промоцијата и Значи сега, Никола, премиерно кажуваш во мојата емисија дека нешто ново треба да излезе, кај да е. да. Ти благодарам. Дивно кај тебе. Нема на што. Исто имам една песна, тоа е еден сингл кој што е до пола готов. Кога ќе излезе, не знам, али битно нешто да се крчка. Сега не сме, да бидам брутално искрен, не сме толку активни како што е било на времето. Пред се ради други некои обврски и ради ситуацијата, али тоа е тоа, па ќе кажам, рапот си е едно мое драго професионално хоби кое што знае да ми прави друштво секогаш кога сум празен, кога сум сам и слично. Така, но сепак публиката и вашите фанови секако ги очекуваат тие нови песни со нетрпение. Надевам се. Никола, сега пред малку ја спомена и ти ситуацијата со COVID-19, што за жал го обиколи светот. Твое лично мислење дали во почетокот имаше некаков страв, паника во тебе, па што и како треба да биде, бидејќи знаеме нели дека треба да внимаваме на растојание. Паника не. Нема. Предпазливост треба да има. Треба да имаме една колективна свест, пошто дефинитивно постои нешто, вирусот постои, али мој личен став е, мислам дека малце медиумски се поише се фрла акцент на стравот и на паниката, малце се, како да кажам народски кажано, пумпат некои ствари, што мене не ми се допаѓа, али од друга страна тоа не значи дека не постои вирус или дека треба да се понашаме неодговорно. Мислам дека од цела оваа ситуација најсрекни се фармацевските компании и банките. Они се најсрекни, сите други се опфатени со цела оваа ситуација, посебно ugostителските гранка, музичарите. За жал, да, и многу луѓе остануваат без работа. И не знам што да кажам. Мислам дека, па ќе кажам, лично јас се одржувам некои, како да кажам, ги почитувам препораките, али треба не паничам или некој константен страв да има во мене. Па треба и да се навикнеме нели да живееме со сето тоа. Па да, за жал, таква е ситуацијата, па ќе видиме до кај ќе тера. Да, се надеваме дека се ќе се среди и дека ќе бидеме оние старите, нели? Да. Победници. Никола, колку рап музиката се негува кај нас и дали е застапена? Дефинитивно е позастапено од кога почнуваме ние на 2000 година, не знам. Тоа беше уште, па ќе кажам, како еден вид стереотип имаше околу рапот, дека промовира вулгаризам, дека промовира насилство и слично. Али сега со тек на време, полека тај стереотип се разбиваше и денеска имаме барем, значи, еден млад човек ако почне да слуша или да работе да пишува песни, има многу по-широк диапазон на артисти и на колективи, рап колективи, зборем македонски, од кој што може да слуша и да зима пример. И морам да истакнам дека македонскиот рап, значи у последните 20 години има изградена една стабилна сцена, значи можда не е бил достапен толку у мејнстрим рамки, али звукот што го нудеме ние од Македонија е многу поштуван у Бугарија, Србија, на Балканот. Македонскиот рап како звук е многу поштуван. И сега, за жал, немаме ние токав пазар, толку развиен пазар, за да може човек да се натева на некоја си заработка, на концерти или слично. Па на крајот се сведува на едно професионално хоби и на квалитетно поминато време. Сепак процесот на снимање на албум, на пишување на текстовите тебе граде као личност, ти работеш на себе додека работеш со тоа. Али наивно е човек да очекува дека ние ќе доживееме слава како што гледаме по телевизија у Америка или по Европа. Едноставно немаме ние токав пазар за да може да изгледа нашата сцена така, али звукот е на
на едно оптимално ниво. Имamo последните години, посебно од 2015 па наму, рап сцената е многу продуктивна, има многу бендови што издадеа компилации, албуми, значи богата Ситуацијата е подобрена. одлична е. Одлично. Никола, на самиот почеток на разговорот споменавме дека живееме во едно стресно време, нели, стрес, некоја нервоза. Кажи ми, дали си имал разочарување во животот и како знаеш да продолжиш напред? Разочарување во животот, па не, ја не познавам човек што не е имал, што не има. Ништо, че Нова сила и само напред. Сила, але у тај момент човек кој е разочаран, у тај момент се ти изгледа безнадежно, се ти е права линија, се ти е сиво. Човек знае да едноставно се сомнева во се, у себе, ниска самодоверба, али тоа е за среќа само период и после тоа од тај период, мислам, човек се враќа у нормала и целта е човек да научи нешто од тај период. Без разлика дали е тоа било траума, шок, позитивна, негативна, човек треба да не се губе себе си. Значи, пак ќе кажам, не станува збор, разочарување асоцира само на негативна ситуација у живот. Имаш и позитивни периоди кои што може човек да се изгубе, дали ќе добие на слава, дали на пари, и сепак и тука човек треба да биде, да не се губе, знаеш, да останеш при себе, да не се подпираш, да не се претвора човек у хроничен еготрип. Треба да сватиме дека животот е краток и дека мора да продолжиме со насмевка се разбира. Да. Никола, твое мото? Моје мото Што би рекол, бори се у животот. Тоа е тоа. Не знам, борба непредвидливо е, живееме у непредвидливо секојдневие. Само упорност. Не мислам дека сум и не мислам дека не сум ја се уште доволно возрасен и не располагам со апсолутната вистина за да се расфрлам со совети за луѓето, пошто сите живееме различно секојдневие, али само борба и истреност и трпеливост. Се согласувам со тебе. Кажи ми, дали веруваш во карма? Во карма? Па добро се, да, верувам дека постоја некоја непишана универзални закони кои што се активираат како последица на наши потези у животот. Дали е тоа позитивно? Ако е тоа карма, онда да. Верувам дека човек што шире, тоа му се враќа. Никола, дојде и крајот на овој прекрасен муабет, навистина помина брзо. Сакам да ти се заблагодарам уште еднаш за одвоеното време. Ти посакувам се најдобро. Се надевам дека уште еднаш ќе се дружиме заедно и ќе помуабетиме за нова песна, зошто да не. И повторно ќе дојдеме во Свети Николе, вака убаво ќе не пречекаш. И чувај се. Фала ви на вас за поканата, поздрав до вашите гледачи. И ве чекаме пак тука да ни дојдете на општен разговор со нови теми, нови причини. Со задоволство. Така, фала уште еднаш. Природата ме вика, пукам нова лирика. Микрофонот ми е нож, ако хип-хопот е кланица. И пак, овче полски курта, шак на трак. Ломам нешто мадафак, уште ододам на чак. Old school, new school, не знам на која припаѓам. Поносам она што ми стои, правам она што го знам. Неам цврста перспектива, преку рап галама дига. Во етер пласирам она што го чувствувам и мислам. Не од улица, другарче, ја доаѓам од нива. Оваа рака е држала од циска па до мотика. Два лика, немам реална слика, ширам. Јас сум овче полста, нико генгста не се декларирам. Бирам да се реинкарнирам во зак дела роча. Дигам среде просувиста системот да му се моча. Честе сум и свесен на општеството песен. Къс шо се тресе ли е клучот за да бидам интересен. Секој мој спот значи крв, солзи и пот. Но тебе не ги пушта, може би треба да сум скот. Кој пее и рока за пички, коли и злато. Без разлика шо неам пари и пешки одам по пато. Обичен адолесцент, се бидам најстар абсолвент. Пушти ми метод, мени ред, не ми пуште 50 Cent. Кога во воздухот се шири мирис на шопска и ракија вода. Овче постај у куќата, нека разбираш дијалекто, али сваке шо кажувам. Овче постај у куќата,
кога мене ми паѓа на ум. Среќа сумо спомени на настапи по други градови, исполнети со добри луѓе и со гадови. Еј, Пикси, кажи, за која страна си кажувај? Дечко, деј ме фаќе пато, губи се, не ме напиње. За мене хип-хопот не се поделени брегови, следење трендови и некомпетентни коментари. Уствари, да ти кажам дека многу сакам пари, но не потера на мојот кас и моите идеали. Јас сваќам потребата за критика, но нека биде продуктивна, да не е трачи дробење лајна. Комерцијала, хардкор, хардкор, комерцијала. Пуст се тресу ладна вода, не сум дело таа каша ваша за внимание, ти би го примил со се јаја. А така, друже, се останува џубре до краја. Никад не ми е било филм, со некој да се мерам, но тоа не значи дека нема да ти испотерам. Ако пробаш да не пукаш, ке ти е кариера. Не сум склон на конфликти, ама не сум ни од вчера. Не обекам дека од рап стране, во ке правам кешно, знај и без кеш. Соплачам шески доле веш. Кога во воздухот се шири, види сташовска и ракија вода. Овче постају куќата, не га разбираш дијалекто, али сваке шо кажувам. Вода, овче постају куќата, сега идемо на лево, па идемо на десно. Овче постају куќата, па ако ви е интересно, сите како еден да ве чуја. Овче постају сите како еден да ве чуја. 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 Овче постају куќата. И се расположивме со музика и продолжуваме со наредната тема, а станува збор за анксиозноста. Односно, анксиозноста за жал се повеќе го зазема свој став во општеството, а на таа тема разговараме со доктор Жарко Костик. Односно, прекомерната загриженост влијае на секојдневното функционирање, предизвикувајќи чувство на блиска пропаст. Често се појавува во детството, па со текот на времето болеста се манифестира и во средните години. Што и како треба да направите, кои се оние совети кои што доктор Жарко Костик ни ги дава, ги споделува со нас, да слушнаме во продолжение. Жаре, како што и најавив, нели зборуваме на тема анксиозност, која што треба да се третира, вознемиреност и страв. Па за почеток, што представува анксиозноста? Има една дефиниција, ако човекот отвори речник ќе види дека анксиозноста е поврзана со страх и со загриженост, кој што човекот може да ја чувствува сегашноста, но она што е интересно и за кое што ќе зборувам во ова емисија, на пример, како да ги контролираме тие стравови, како да ја контролираме таа загриженост, како да контролираме таа вознемиреност, кој што ни се ево поради тоа што стравот, загриженоста, вознемиреноста исто така се снимени веќе во нас. И во дадени моменти нешто ги реактивира во сегашноста. Значи имаме стравови кои што се веќе во нас од минатото, од многу одамнешни минати случки, поради тоа што умот на деца е како што, да кажеме, се одвива сега оваа емисија каде што има снимка, фактички умот снима све. Умот снима многу слики во една секунда и се генерира една меморија во нашиот ум. Имаме свесен ум кој што ги снима пријатните искуства од секој невието. Се прават слики. И сега во тие слики се снимени многу сензации, мирис, допир, вкус, емоција, значи емоцијата која што сме имале во тој момент. И кога ние се чувствуваме многу убаво, кога се чувствуваме релаксирано, кога се чувствуваме свесно и будно, како што се сега гледачите на овој лайв, како што сме ја и ти, тогаш тие слики се снимаат во свесниот ум или аналитичен ум. Но, кога имаме моменти на психичка болка или физичка болка, она што се случува, тој свесен ум се гаси, и подсвеста или реактивниот ум почна да ги снима тие слики. Сега замисли, во дадена ситуација имаш слики од физички или од психичка болка, каде што детето може би е во страв, може би е вознемирено, е скршило раката, плаче, има некоја вознемиреност веќе во себе, има некој страх и да кажеме ќе го однесат детето во болница, така? И сега што се случува е детето во тие слики ги добива сите сензации од околината. Може би паднало од точак, може би дошла амбулантна кола, има звук на амбулантна кола, па воделе во болница, имаме тој мирис на болница, таму и така натаму. И оно што се случува, сите тие перцепции ги викаме или сензации, се снимени во таа слика.
Или друг пример да дам, ако некој детенце го каснало куќе, го има лаежот на куќето, болката од куќето, повторно го однеле веројатно у болница и така натаму да му ја санираат повредата, и сите тие сензации како искуство, тоа како меморија е врежано во нас. Значи тој страв е во неговиот ум. И она што се случува е денеска човекот ќе види куќе или ќе дојде после многу години со некоја девојка која што е љубител на куќи, њој ја сака девојката. Така, ама секогаш кога треба ти се зазнаена, он знае дека девојкава го зема куќе во парк да се шетаат. Ама куќето не сака да го гледа. Неќе затоа што он сака поради тоа што сака да е со девојката, ама куќа му прави малку анксиозност, му прави страх, му прави нервоза, но она што сакам да го потенцирам. Се враќаат назад. Се враќаат сликите од минатото, меморијата од минатото ни се реактивира во моменти кога во сегашноста имаме сензации, мириси, гледки кои што ги има снимено во тие снимки или детово паднало или што и да, или за времена кога било повредено од куќе го однеле во болница да го има мирисот на болница, белите мантили, и сега луѓето ќе влезат во болница, ќе помирисаш мирисот на болница, белиот мантил или ќе ослушнеш нели стоматологот со бушилицава како му работи на некој од претходно пациенти, ти го гледаш вака и си викаш вознемиреност ти се јавува, но тоа не е од сегашниот момент. Она што сакам гледачите да го знаат дека тие одминати моменти на минати стравови, минати разочарувања, мината нервоза, таа е снимена во нашиот ум, снимена е во тие слики. И таа многу често се реактивира од околината, кога во околината имаме слични такви сензации, кои што ги има веќе во тие слики. Дека помине амбулантна кола, човекот ќе добие вознемирување. Значи, ќе помине амбулантна кола и човекот ќе добие вознемирување, или па ќе кажам, ќе ослушне звукот на мајката. Замисли мајката го карала или на пример детенцево ги гледало родителите како се караат кога бил мал и за него тоа е траума, мисли ќе се разведуваат. И сега ќе ослушне гласот на татко му кој што е малку поостар, што бил порано према мајката или звукот на мајката кон него и му се враќа тој страх и таа нервоза од минатото. Така, Жаре, кажавме дека нели анксиозноста може да настане од сите животни фактори. Личноста која што се соочува со самата анксиозност, таа не сака да излегува, нели сака повеќе време да помине дома. Како ние да им помогнеме на таа личност? Она што е интересно е баш гледаш тој ум, тој подсвесен ум, или го викаме реактивен. Зашто се вика да е реактивен? Затоа што се реактивира од околината. Има унаводници за цел да те заштити од идна таква ситуација да не ти се случи. Како што човеков што било каснат од куќе, се он ќе го види куќево и сега тој реактивен ум ќе му се активира за да го спречи унаводници да не го касне пак, ама тој ум е многу глупав. Тој ги поистоветува сегашноста со минатото. Или кога бев мал, не знам, човеков ќе јаде нешто или не знам, ќе добиеш труење од некоја храна и се истата храна, полнето јајце си јадал така. И било расипано и ти си добил труењето и сега ќе го помирисаш или ќе го видиш јајцето, ја добиваш истото чувство, или може би имало некој девојче кој што било изневерено од некој дечко, така, уште еден, имала едноставно неверства на таа тема. И сега девојчево тој реактивен ум фактички се вклучува и става бодликава жица околу неа и она прави еден став дека не можеш да му веруваш на ни еден маж, ама тој е заштитна улога. Тој има реактивен ум, унаводници, затоа што он мисли, ебе се и четвртиот дечко што доаѓа, исто ќе ти направи, ќе ти нанесе таа болка. И затоа луѓето се ограничени да не сакаат да искусуваат. Напротив, животот е баш спротивно од ова што реактивниот ум не го прави. Леше, животот е искусување, влагање у некоја зона на ризик, каде што у четвртата врска девојчева ако влезе можда нема да има вознемирување, ама таа е анксиозна многу кога ќе е со четвртиот дечко поради трите претходни ситуации кои што веќе ги имала и тој реактивен ум и прави оклоп околу неа и ќе видиш таа девојка е многу љута или агресивна или више има сменет став кон дечковците и сама ќе го избрка дечкото. Поради тоа што тој ум со цел да ја заштити од наредната болка и штети у суштина. Така поради тоа што ќе видиш луѓе кои што се разочарале од животот ќе се повлечат назад од животот за да се заштитат од ново разочарување, ама животот е така направен да мора да бидеш храбар и да влезеш у ризик, да искусиш и болка, поради тоа што среќата е поврзана со да бидеш волен да искусиш некојаш и разочарување. Ако ти цело време си заштитен со таа бодликава жица околу тебе,
Ти си на некој Мораш начин да се обидеш. у едно буре, ама надвор е животот, надвор се и свекињата. Да, надвор има шанси и да изгубиш, но за да бидеш победник во животот мора да се соочиш со пораз и да бидеш волен да го примиш тој пораз. Но штетното се случува кога тие порази ќе ги земеме многу при душа. Поради тоа што тогаш тие почнуваат да не менуваат и почнуваат да не затвараат и почнуваат да не прават анксиозни и да имаме страх. И едноставно да проектираме во иднината нешто дека ќе се случи слично на тоа од минатото, а уствари обично не се случуваат тие работи пак. Жаре, колку психотерапијата и советувањата може да помогнат? Да, ја работам со луѓето, имаме техника со која што човекот у суштина ги контактира тие минати искуства. Да ти кажам пример еден, Наде. Гледаш, замисли имаш некој човек кој што е многу анксиозен, има многу страв да збори пред луѓе. Се плаши од јавен настап. И ќе речеш, окей, многу е тешко да го мотивираш човекот да има јавен настап. Да. Но она што е важно да се знае дека е таа меморија која што човекот ја доживува или ја има, го формира ставот за животот. Како? Наде поради тоа што замисли дечково, она што му се случило во неговиот живот, имал некој одговарал по историја. Не знам дали го кажав овој пример минатиот пат, ке тебе на емисија не ми текнува. Знаеш, Не. ова е вистински. Знаеш, многу често луѓето имаат проблем од јавни настап сега, од проблеми со јавни настапи у минатото. Замисли, 7 оделение, дечково треба да одговара по историја. И учителката го станува, не знае ништо. Учителката му става единица. Му се смеат другарчињата и симпатијата негова. Баш као училиште му се смее. И човеков развива едно срамежливо чувство, се сцрвува во лицето. Тоа го памти, тоа е останато во умот се памти. Дури имаме памтење и меморија од кога човекот е во утробата на мајката. Од тогаш се тие памтења. И тие мемории се поврзани на дадена тема. Така да некое разочарување сега води корен многу подлабоко од тоа што е сега. И сега човеков, замисли, му се случило дека кога сакал нешто да каже, едноставно учителката му ставила единица, му се изнасмеале другарчињата или можеби учителката му рече сега седиш у ќош затоа што ништо не се научил, сите му се смеат. Он е под неубави емоции, он снима во тој момент вознемиреност, срам, страх, што и да е. Замисли, после тоа, кога е некаде втора година у средно, сака да направи некоја шега или сака да направи некој виц, никој не му се смее, напротив го исмејува дека не му успел вицот, тука исто така била некоја девојка која што му се допаѓала, тоа исто така се меморира во неговиот ум. И она што се случува денеска, човеков сака да држи јавен настап кај него во фирмата, но има многу страх и вознемиреност на таа тема и 2 дена не може да спие и се припрема, едноставно дозево го тераат назад. Зошто? Поради тоа што меморијата е толку јака од тоа што ни се случило и таа предизвикува да развиеме став на таа тема. Однаш има он став развиен од таа меморија дека не е добар говорник, дека не може да каже како што треба, ќе му се смеа, тоа му се мислите, се почнува да му се вртат негативни мисли од тоа искуство. Да. Емоцијата му е страх, акцијата се исто така е под има влијание тоа врз акцијата, нозете му се враќаат назад. Како да му помогнеш на овој човек? Да му најдеме меморијата, има техника, човекот е во таа техника буден, свесен, значи не е у транс, не е у хипноза, вака како што си правиме муабет, но мораме да ги најдеме тие кочници во животот на човекот, затоа што сите имаме кочници, сите имаме некои трауми кои што ни се случиле, кои што ни го формираат нашиот став за животот и ни ги диктираат некако животите у насока у која што не сакаме да ни. Така. Жаре, ќе се надоврзам на твоето прашање. Знаеме нели дека животот знае да биде тежок и да ни донесе некои ситуации кои што не сме ги очекувале. Што доколку животот нам ни донесе некои ситуации кои што велам нели дека не сме ги очекувале, ние не можеме да се соочиме со нив и не можеме самите себе да си помогнеме. Дали ние можеме да паднеме во замката на анксиозност со некоја одредена ситуација? Апсолутно, гледај, има еден многу убав начин како ќе ти кажеме многу два примера ќе ти кажам. Знаеш, англискиот збор fear, зборот страх, значи fear, и F-то стои за false или погрешни, E-то е за events или настапи, а appearing кој што изгледаат реално. Ако прочиташ fear од голе надоле ќе видиш false events appearing real. Погрешни настани кои што ти изгледаат реални. Зошто? Затоа што веќе ги имаме тие сенки наде. Има многу приказна за тоа како на езерото Тањаника ловат риба.
Знаеш како ловат риба, интересен е. Има езеро каде што риболовците взимаат два кануа. Кануата се оддалечени на одредено растојание. Помеѓу двата кануа се повлекува јаже, на јажето се става даска и сонцето, удирајќи у даската, прави сенка од таму до дното на водата. Замисли, значи има зид од сенка од дашката до дното на водата. Тие само почнуваат да веслаат кон обалата. Рибата доаѓа до сенката и мисли дека е непробоен зид и бега од сенката и иде кон обалата. И двајцата само веслаат кон обалата и рибиве наместо да си поминат низ сенката, они се плашат од сенката и идат кон обалата, кон плиткото, и кога двата кануа ќе дојдат до плиткото, рибиве до толку немаат каде да одат да самите рипаат на плажа, на песокот, и поминува еден само со кофе и ги зима. Нашите минати искуства наде се сенки од минати времења кои што не плашат да излеземе од комфорт зоната. Фактички стравот да излеземе од комфорт зоната се од тие траги што ни се случиле, но многу често загриженоста е ние проектираме у иднината што би можело да се случи. И она што сакам да им го кажам на луѓето, многу е поубаво да напишат што е тоа што може да не да им се случи лошо, него да им се случи добро. Доколку девојчево има страв, ама ако ја почнам врска со овој дечко ќе ми се деси тој, гаранти и он таков, еднаш почнува да ги активира сите тие негативни мемории од своето минато. Најдобро е да земе лист хартија и да напише што е тоа што идеално би можело да се случи. Што е тоа што идеално би можело да се случи ако отиде на тој јавен настап? Како идеално би можело тоа да изгледа? Затоа што на што ќе го даваме вниманието, тоа се случува. Ако ти постојано му даваш внимание на нешто што е негативно, така ќе биде. Знаеш, нашиот ум обично не го процесира зборот не. Ако им речеме на гледачите не мисли на розов слон, доаѓа у меморијата розов слон. Ако ви речам не ставајте зелена капа на главата на розевиот слон, ти тоа го правиш. Така и у животот, ако речеш само да не ја утнам се работава, умот иде на тоа да не го утнеш. Односно оди да го утнеш. Ако му речеш на детево што изведува пенал само да не го промашиш пеналот, детето иде да го промаши пеналот. Луѓето мора да се ослободат од стравот да не сгрешат. Стравот да не сгрешам, стравот да не утнам, стравот да не ми се случи пак, ја реактивира сликата од подсвеста. Знаеш, некојаш им викам на луѓето кога ќе дојде, да кажеме некој човек што работи кај мене и сакам да ми ја направи зидот како што треба. Ако му речам само да не ми ја утнеш бојата, само пази, внимавај ако го промашиш ова, фактички што му правиш? Он кочејки се да не му се случи тоа, он веќе го активира негативниот ум каде што се сите грешки. Ја ќе му речам, слушај, сакам вака да е зидот, ама ти утни го, направи го црвен, направи го плав, не ми значи. Ако сакаш промаши го. Вака ја сакам бојата, ама ти ако сакаш можеш слободно да ја утнеш. И на тој начин човекот го релаксираш да он нема анксиозност од тоа да не погреши. Да. Како што и со фудбалериве, ако му речеш дете промаши го голов, ич нема и гајле. Он више не е фиксиран да не сгреши. Зашто на некој човек што повеќе му викаш да не сгрешиш, тој повеќе ќе ја прави грешката. Тој како секако ќе дојде некојаш дома, кај младава девојка ја гледа цело време кокошкава да не ја утне, ќе ја изгори кокошкава. Да. Зошто? Затоа што се додека се грчиме, си била некојаш у околина каде што сите ти ги ловат грешките, таа околина ти прави анксиозност и страх. Поради тоа што ти ги активира сите грешки. На некој притисок. Точно, затоа што притисокот ги активира тие минати утки во животот, минати разочарувања, минати стравови, минати работи каде што едноставно не сме успеале. Така да кога на човекот ќе му даеш слобода да сгреши во сегашноста, фактички го ослободуваш од стравот да не сгреши и обично нема да сгреши. Така. Значи, Жаре, ние во некоја дадена ситуација треба да останеме смирени, да ја прифатиме ситуацијата онаква каква што е и пред се да имаме ние самодоверба за да можеме да успееме да продолжиме по патот. Нели, знаеме дека можеме секако да се чувствуваме тажно, можеме да дојде нели таа анксиозност и кај нас, бидејќи знаеме дека анксиозноста не бира возраст, пол, значи може да се случи секому, но сепак да ја прифатиме ситуацијата онаква каква што е, така да си дадеме самите ние на себе вид на некоја нели потпора. Точно. И наде да се наоѓаме секојаш у околина која што нема да ни ги лови грешките. Знаеш, многу е тешко да живееш со луѓе или да работиш со луѓе кои што постојано ти ги ловат грешките. Поради тоа што тие те прават анксиозен. Да. Зошто? Затоа што се обидуваат да спречат грешка,
ама кога се обидуваш да спречиш грешка, баш даваш акцент на грешката. Гледаш на шо ќе даеш акцент, тоа ќе го оживееш. Така. Ние во нашиот ум имаме многу трауми, многу болка, психичка и физичка болка. Имаме многу разочарувања. Сме добиле единица како мали, ни се карале родителите, може некој те плеснал, може имаш разочарување од девојката, може имаш разочарување. Еден дел од умот е полн со тие траги. Сега, ако имаме околина која што е благонаклонета кон нас, таа не ги активира тие мемории. Но ако имаш околина која што постојано се уште те критикува, се уште ти вика, она ти ги реактивира тие мемории и ти ги чувствуваш тие стресови од минатото. Ако си бил со некој човек што ќе речеш, абе, го вади од мене тоа. Да, затоа што фактички имаме некојаш луѓе кои што не знаат и како да се однесуваат со други луѓе, знаат да ни активираат стрес, да ни активираат страф, да ни активираат вознемиреност или лутина, што и да е, но тоа не е дел од тој свесен ум. Тоа е дел од таа подсвест. И ние работиме, барем ја работам со луѓето како таа подсвест да ја сменат, како зашто подсвеста наде прави програма во твојот ум. И таа програма, ако таа се на некој начин се креира уште од најмала возраст. Децава се феноменални. Едно дете е одраз на сигурност и самодоверба. Ти едно мало дете, ако прашаш добар си, он ќе ти рече добар сум. Имаш самодоверба? Имам. Знаеш математика? Знам. Убав си? Убав сум. Дете не знае да се самоинвалидизира. Никогаш. Еве, направете го овој експеримент со децата. Зошто? Зашто тој ум им е чист. Ама ќе го оставиш детево да живее 10 години со баба му, или со татко му, или со мајка му, која постојано го критикува и му вика: глеј каква си, пази се здебели, глеј, абе девојче си, не можеш вака со мрсна коса, не знаеш да пееш, не туку ти ова прави. Тоа останува умот на детето. И после девојчево ќе направи 20 години, ќе даеш комплимент, шубава коса имаш, и она ќе рече: не, види каква мрсна ми, или се здебели. Да, Зошто има таа самодоверба и сигурност, според тоа што работите се снимени во нашиот ум. Така. А Жаре, зошто генерално се појавува вознемиреност? Баш поради ова, знаеш, прво една работа има многу убава дефиниција за стрес, што е кога чувствуваш дека на некој начин немаш доволно од тоа што е потребно за да се справиш со нешто. Така. Зашто? Затоа што, например, ако ти не чувствуваш дека имаш доволно за да се справиш со, замисли, треба да имаш јавен настап и не се чувствуваш доволно добар говорник, мотивацијски, или дека не ти е спремен текстот, немаш доволно тоа што ти е потребно за да се справиш, имаш стрес. Ако имаш пред тебе некој куче кој што е бесно, немаш доволно, ако имаш пиштол, може би помалку стрес ќе имаш, или ако имаш некој стап, ама ако го немаш што е доволно за да се справиш со него. Да. Или може би имаш дома сопруга со која што не ти оди комуникацијата и одеш на сваќаш дека немаш што е доволно за да се справиш, имаш стрес. Секогаш кога имаш доволно за да се справиш со нешто, то не чувствуваш стрес. Ако имаш доволно пари да се справиш со проблемот, не чувствуваш толку стрес. Ама на крајот од месецот, ако си без пари, имаш стрес затоа што немаш што е доволно за да се справиш со проблемите. Да. И сега ти ако немаш наде што е доволно за да се справиш со нешто, ти ќе чувствуваш анксиозност, страх, стрес, нервоза, загриженост. Но ако човекот работи на себе, ако човекот ја подобри својата комуникацијско ниво, ако работи на својата самодоверба, ако работи на својот ум, да го исчисти од негативностите кои што ги имаме, ако работи на своите финансии, ако работи на врската во која што е, гледаш, он потоа генерира знаење, способности и има што е потребно за да се справи со проблемите во животот. Кога ќе го добиеш тоа, имаш многу помалку анксиозност, нервоза, страх, стрес, што ја работејќи многу на моите комуникацијски вештини, на работи кои што треба да ги знам во врска со умот, на крај знаеш што се чувствуваш многу релаксиран поради тоа што го владееш тоа. И кога го чувствуваш и кога го имаш тоа знаење, си релаксиран на темата поради тоа што секојаш човекот кога знае нешто е многу порелаксиран од човекот кој што не знае. Така. Жаре, ајде малку да позборуваме за анксиозноста кај децата. Знаеме дека нели може да се појави, например, дечињата кога од некоја другарче нели нема да бидат прифатени или кога нешто ќе им се каже. Ајде малку околу тоа, како родителите да реагираат на таа состојба? Најдобар лек за децата секојаш е љубов и толеранција. Знаеш, но и кај децата, например, имавме со една моја пријателка Нада, имавме многу убави предавања на тема булинг или врснинско насилство во школите. Замислете, имаш наде некоја ситуација каде што имаш некој детенци, има 4-5 години
и му прават булинг или го задеваат другарчињата и го исмејуваат другарчињата, можеби го тепаат физички, можеби психички го малтретираат. Што се случува кај ова дете? Значи, замисли, училницата му е снимена во неговиот ум, другарчињата му се снимени во неговиот ум, таа стресна состојба му е снимена. Умот, знаеш колку интересен, умот регистрира телесната состојба на телото. Во таа снимка што се прави, точно е регистрирано каква емоција човекот имал во тој момент, едноставно таа слика после тоа влие и на хормоните, затоа умот, велиме, може да го разболи телото, поради тоа што тој стрес е веќе снимен таму. Да. Ама од таа слика точно ја има во себе како телото се чувствувало, како тоа се чувствувало детенце, која емоција имало. Сниката е бум од тој момент. И сега татко и мајка му се чудат зашто детето не сака да иде на училиште. Поради тоа што не сака да дојде повторно истата околина. Гледаш, го форсираш детето да дојде во околина каде што има стрес. Пример едноставен ќе ви дадам. Например, ја како мал не сакав да идам во музичко, мојата мајка беше професорка по клавир и морав да идам да свирам клавир. Да. И го имав регистрирано во тоа школа, имаше специфичен мирис. И гледаш, тој мирис ти е останат од твојот ум. И ти секој пат кога ќе отидев во тоа школа, кога ќе помирисат мирисот, ми се враќа емоциите на некои неубави емоции. Така и дури покасно кога више не си ученик, идеш да видиш некој пријател во тоа школа, ти се реактивира таа меморија. Да, останува. Така кај дечињата мора родителите да влезат у комуникација со него, за да дознаат што му се случува, од која е причината која што го има стресот. Можеби детенцето се чувствува дека направило нешто, па не сака да го каже тоа, но околината мора да биде многу волна, особено родителите, да го изслушаат, никогаш да не го кажат дури за грешка која што е направило, затоа што детенцето кога ќе каже нешто што му предизвикува стрес. Например, јас сум скршил прозор на комшијата кога сум играл како дете фудбал и сега крием од мајка ми дека јас сум го скршил прозорот, а цела комшилу го бара тој што е скршил прозорот. Ја на мајка ми 3 дена не го кажувам тоа, имам стрес. И сега кога ќе го кажам тоа на мајка ми беше многу паметна жена, да не ме караше, туку ќе ми речеше поради тоа што ми го призна и заради тоа што ова бара храброст, ќе те наградам, може да излезеш надвор, ама мораме да ја надокнадиме штетата на комшиите. Така да ја сватив дека морам да кажувам работи. Ако го казнете детето за нешто што сака да ви го каже што го сгрешило, вие го учите лекција оно да ќути и да крие и да лаже. А тоа предизвикува многу анксиозност кај децата. Така, Жаре, сакав тоа да те прашам, како родителите да ги дознаат симптомите кај децата кои што, например, поменуваат дека е променето. Знаеш, секој човек може да осети кога има некаква промена у енергијата на некој друг човек. Ја нема веќе емоцијата која што има, така повлечено е. Едноставно има знаци и родителот најдобро го знае своето дете. Знаеш, точно знае дека има некаква промена. Комуникацијата е лек за се. Знаеш, комуникацијата решава се поради тоа што ги отвара вратите на проблемите. За децата е многу важно да се знае дека за детето може би некој проблем кој што на него му изгледа многу голем, и во суштина незначаен у светот на возрастните. Но во светот на детето има голема тежина и може би такви едноставни проблеми да прават многу проблем во психата на детенцето и мора комуникацијата да постои кај нив. Особено па исто така е многу важно кога ќе станат тинејџерските периоди, поради тоа што во тинејџерството луѓето уште повеќе почнуваат да кријат работи, зашто хормоните почнуваат првите можеби симпатии или што и да е на школа работи кои што не се најсјајни, ајде така да кажам. Мора да поканите таа комуникација и мора да имате пристап со кој што искрена комуникација со децата. Да, искрена комуникација и да се наградат децата кога ќе признаат дека сгрешиле, затоа што гледај, признавањето на грешката е превземање на одговорност, прв чекор и надокнадување на штетата е. Но мора да најдеш начин и да не се смени ставот на родителите кон децата, затоа што ако се смени ставот на родителите кон децата, вие не можете од тоа дете да имате повеќе соработка. Ако замисли доаѓа некој родител има став, син ми е ваков, за никаде ово, она, он не може да се справи со детето веќе, поради тоа што детето има зид спрема него. Ставот на родителот кон детето е многу важен за детето да може да збори со нив. Така. Жари, пред самиот крај на овој убав разговор, кажи ми како ние да се однесуваме со личност која што страда од анксиозност и како да се справиме и да не потпаднеме под таа состојба?
Најбитно е да сватиме што е животот, дека животот е игра и дека колку посериозно ги земаме некои нешта, поише ни оставаат трага. Знаеш, имам нешто што го викам несериозна одговорност. Многу често луѓето сака да се сериозни, мислат дека сериозност и одговорноста се исти. Ако не е сериозно, као демек не си одговорен. Не е точно. Се видел некојаш ке доеш дома, не знам, ке паднеш на испит и ке речеш аго, окей, ќе го направам, и ти се љутат дома. А почнеш да плачеш, у истата ситуација те тешат. Нема врска, дечки, поентата е да го положиме испитот. Боље ја да бидам со убави емоции и да не го земам сериозно тоа што ми се случило. Ете така, да. Отколку да го земам пресериозно, да остави трага тоа во мојот ум, а родителиве да ме тешат. Не е тоа поентата. Поентата е одговорноста е да ја завршиме работата. Одговорноста е да го направиме ова прекрасно интервју. Ама ја можам да бидам сериозен или можам да бидам несериозен. Не значи дека сум одговорен ако сум сериозен. Многу често луѓето имат една идеја, мора да си сериозен многу за да си одговорен. Ја ќе ти кажам, најубаво се сработуваат работите со несериозна одговорност. А несериозна одговорност значи на високи емоции, со игра, со ноншалантност. Животот е забавен. Мораме да уживаме од него. Колку посериозно го направи животот, повеќе ќе имаш проблеми во него. Поише кој го искомплицираш. Многу често кога ги имате тие луѓе кои што се високо со емоциите, на нив многу лесно има да он со песна ќе исчисти, ќе среди по дома, ама мајкава е сериозна и она дур ти не стегнеш, дур не си онака со жестина, она мисли дека ти не чистиш по дома. Да. Затоа што тоа е нејзината емоција. Ама тоа не значи дека човеков што со песна исчистил, дека не исчистил како што треба, тој бил несериозно одговорен. Да, право си ствар. Со леснотија многу полесно ни оди у животот, затоа што животот не знае како да ни се спротистави кога идеме со таа леснотија, забава, игра, ама не значи да сме неодговорни. Не, значи да си ги завршиме испитите, да си го завршиме домашното, да си ги завршиме обврските, ама со тоа високо ниво емоција на игра, на развеселеност. Спротивно можеш ти пак да бидеш одговорен, да бидеш сериозен. Има многу луѓе што мислат дека се одговорни, ама не се. Зашто он ќе дојде на работа или он ќе рече многу сериозен, он ќе си заврши сите обврски на работа, а поради неговата љутина и неговиот антагонизам и критичност кон другите се сите уаут, другите се сите поттепани емоционално, ама он битно си ја завршил работава. Ама ќе рече, чекај човек, ти се заврши работава, ама 5 вработени ми страдаат од тебе. Боље не биди толку сериозно одговорен. Треба да си несериозно одговорен, треба да си високо со емоциите, поради тоа што само на тој начин животот има смисол, затоа што животот и можеш да успееш. Да, затоа што колку по несериозно му придеш на проблемот, повеќе бараш решенија. Колку си посериозен, поише идеш у проблемот. Се видел сериозен човек колку проблемот ти го зголемува. Не можеш со сериозен човек да се разбереш затоа што он у проблемот иде. Он сака да комплицира работата, а не сериозно ќе се насмее и рече, чека има решение. Не, он ќе ти рече како тоа е решение. Зашто сериозниот човек гледа у препреките. Кога сме повисоко со емоциите, гледаме у решенијата. И тоа е многу важно за живот. Така. Да гледаме у решенијата. Затоа што така нема анксиозност. Гледаш, ти имаш анксиозност кога гледаш у проблемот, кога гледаш у препреката, кога гледаш у стопот. Гледај у решенијата. А тоа ќе ти дозволи, ако му придеш на животот, и твојот став на животот дека игра, животот е забава, јас сум тука да успеам, сакам да успеам. Ама нема да правам се траума или проблем ако се разочарам при првиот обид, затоа што имам уште еден обид. Ја морам да ја задржам таа чувство на мојот став дека животот игра за да ги надминам тие препреки понатаму. Затоа што ако го сменам тој став и станам многу сериозен, ќе се повлече човекот од играта и ќе стане публика и ќе почне да ги критикува другите и нема да ужива во животот. И ќе биде многу анксиозен, поради тоа што веќе ја нема таа ноншалантност, несериозност, забава у пристапот кон животот. Така, и не треба никош да се откажува. Не. Секој е прерано да се откажувам. Само човек што се откажал, изгубил. Има еден убав цитат, вика, не може да изгуби човек што се нема откажано. Значи, само човек кој што се откаже, губи. Жаре, секојаш ми е убаво кога ги слушам твоите совети. Јас се надевам дека го задржавме и вниманието на нашите гледачи на Имнет.
И дојдовме до самиот крај, драги мои, на ова денешно попладне. Јас се надевам дека ги добивте сите оние корисни совети. Кога станува збор за анксиозноста, не треба да се молчи, напротив да побарате стручно мислење за понатаму да ви помогне. Ви закажувам повторна средба и утре 14:30 часот на Mnet телевизија. Ви посакувам убав останок од денот. Чао, чао!